Берејќи дрва пред два дена загина 28-годишниот Виктор Димитров од село Звегор. Заминал на 13 август да бере дрва во шумата на селото во пограничниот дел во близината на магистралниот пат кон Бугарија и два дена не се вратил. Неговите пријатели го пронашле вчера околу 13 часот како лежи неподвижен приклештен со дрва. Тие ја информирале полицијата пошто надлежните извршиле увид на местото на настанот и констатирале дека се работи за несреќен случај, а смртта настанала претходниот ден во попладневните часови, откако според извршениот увид на истражниот судија и јавниот обвинител, тракторот со дрва се преврател, а натоварените дрва паднале врз него. На ден на 14.8.2012 година, истражниот судија при Основниот суд во Делчево известен дека над селото Звегор во шума е загинато некое лице дрвар од село Звегор. Истражниот судија заедно со јавниот обвинител излегна на лице место и со инспектори од ОВР и на лице место на вистина го пронајде лицето Виктор Димитров од село Звегор, кој што беше потиснат во дрва, букови дрва, а веднаш до него беше и тракторот со кој што дрвата биле превезувани. Лицето беше во безживотна состојба, па затоа истражниот судија побара веднаш да на лице место излегне и вешто лице од медицинска струка и констатира сигурни знаци на смртта, бидејќи беа настанати вкочанетост на телото, матовешки пеги, и тоа веќе беа сигурни знаци на смртта дека покојниот Виктор Димитров од село Звегор е починат. По извршениот увид на лице место, телото е предадено на неговото семејство и со тоа истрагата продолжува и понатаму. Во овој момент не би можеле да кажеме точната причина за смртта, но најверојатно према повредите што се нанесени на телото на сега покојниот Виктор Димитров, се работи за повеќе скршеници на телото, за повеќе скршени ребра во градниот кош, кој што е потиснат, скршеници на екстремитети и тоа на левата рака на две места, во предвод на черепот од телото, во предвод на вратот, на грбот, така да веќе таму постоја и модрици, кои што ги констатира лекарот, така да истрагата во овој момент продолжува со цел да се утврдат точните причини за смрт. Телото на покојниот е, како што кажав, најдено во средината од трупците, што во првични момент се претпоставува дека лицето е починато од удар од трупците кои што го потиснале при транспортот на дрвата. Поради познатите причини за смртта, бидејќи телото било испокршено и со модринки од дрвата, обдукција врз починатиот нема да се врши. Инаку пред неколку недели, берејќи дрва во шума со тешки повреди, се здоби уште едно младо лице од Делчево, кој во моментот е на лекување, зашто е потребна операција за негово целосно оправување.